95% од пациентите прифаќаат дека е веќе тоа болест и дека сите овие проблеми што ги имаат во моментов се потекнуваат од самата дебелина. Тоа се свесни. Помладите се посвесни, да ви кажам, повозрасната популација малку и со така Уште веруваат, уште покрупно веруваат детенце дека е поздраво детенце. За жал така. Кога спомнавте за детенце, пошто и кај децата имаме многу. Имаме двојно, дури тројно зголемување на бројот на адолесценти со дебелина. И во Македонија и во светот е така трендот. Во Македонија до 35-та година се очекува веќе 40-45% од децава, адолесценти и помала возраст, да спаѓаат во групата, да влегуваат во групата на дебели деца. Така да, овој тренд е многу загрижувачки, пошто почнува, сето тоа почнува од детската возраст. Штом ќе почне од детска возраст, многу потешко е понатаму да се менаџира тој проблем и да И веќе застанува во сериозни здравствени проблеми, од диабетес до Затоа во детска возраст многу повеќе треба да се внимава, посебно тука играат улога семејствата, родителите на децата.